кратки најави за денешните содржини. Микробиолошки е исправна водата за пиење од струшки од водовод, според последните анализи. Планинската спасителна служба извлекува заглавени возила на патот Охрито Тешево. Апелира граѓаните да ја почитуваат забраната за користење на оваа делница во зима. Рибарски алманах предизвика силни емоции кај наследниците на старите охридски рибари. Измените во Законот за безбедност на сообраќај од кои стапија на сила се очекува да ги дисциплинираат возачите. Собранието го усвои Законот за попис. Со најавените и останатите содржини во дневникот започнуваме повременската прогноза. Останете со нас. Во Охрид денес преовладуваше умерено облачно време со повремени сончеви периоди. Беше потопло со пораст на температурите до максимални 6 степени Целзиусови. Во текот на ноќта кон петок ќе биде умерено облачно потопло со пораст и на ноќните температури. Во петок на централна и поголем дел од западна Европа, како и на Апенинскиот, Пиренејскиот и Балканскиот полуостров, времето умерено облачно и нестабилно со врнежиот дожд проследени со ветер. Врнежиот дожд и снег се очекуваат на Скандинавскиот полуостров. Во останатите делови од Европа умерено облачно со повремени сончеви периоди. Утре на Балканскиот полуостров времето ќе биде умерено облачно со повремени сончеви периоди, ветровито и топло со пораст на температурите. На север и на приморските делови умерено облачно и нестабилно со врнежиот дожд. Максималните дневни температури на Балканот во интервалот 5 до 13 степени Целзиусови. Во Македонија во петок времето претежно облачно, ветровито и топло со температури во пораст. Попладне во крајниот северозападен и западен дел од државата врнежиот дожд со доумерен југоисточен и југозападен ветар. Минималните од минус 2 до плюс 3, максималните дневни од 4 до 10 степени Целзиусови. Во Охрид во петок времето ќе биде умерено облачно со повремени сончеви периоди, ветровито и потопло. Минималната минус 2, максималната дневна 7. Последните денови умерено облачно и нестабилно време со врнежиот дожд и дневна температура до 9, односно 8 степени Целзиусови. Маркет број 1. Потврдено. Компир 1 килограм 19 денари. Кравио бело сирење бучен козјак 1 килограм 235 денари. Безглутенски тестенини 400 грама 85 денари. Пластични садови мал, среден и голем 19, 29 или 39 денари. Кам? Купувај мудро. Моето семејство е извор на мојата радост. И свежо подготвената храна. Вкусно, свежо, печено пиле. За среќно семејство. Ајде да славиме. Конечно наше. Јона пиле. Artwall ви ги представува најквалитетните декоративни производи за внатрешно уредување на вашиот дом или деловен простор. Внесете топлина и стил со широката палета на бои за зидови од познатиот бренд Sandeco. Сертифицирани со врвен квалитет, отпорни на влијанија, еколошки и безбедни по човековото здравје. Уникатни тапети произведени со посебна технологија од специјални материјали. Над 130 модели, од класични и софистицирани до ултрамодерни и светскиот тренд 3D тапети со илузија на камен, метал, дрво, мермер, цветни и геометриски релјефи, пластифицирани и лесни за одржување. Внесете посебен шарм со расвета и лустери со LED технологија и модерни зебра завеси. Посетете не во Струга, веднаш до салонот за мебел Љачка. Artwall. Нова енергија во просторот. Thank you.
Добар ден! Прво издание на дневникот на ТВМ Телевизија. Микробиолошки е исправна за пиење водата во струшкиот водовод, информираат од Центар за јавно здравје. Земени се примеруци од Охридската водоводна линија, од која се снабдуваат жителите од Велгушти и кај автобуската станица. Водата на тој потек е заматена и не е за употреба. Микробиолошки ќе се испитува утре. Микробиолошки е исправна и не е загадена со бактерии и водата за пиење од струшкиот градски водовод, покажаа денешните резултати од анализите на замените примеруци вода. Во информацијата од Охридскиот центар за јавно здравје стои дека стружани може да ја користат водата како здравствено исправна за пиење од домакинствата за одржување на лична хигиена, хигиена на раце во производство и промет на прехранбени производи. Во изминатите денови стружани не смеја да ја употребуваат водата за пиење заради констатирана поголема заматеност од дозволеното, според правилникот за безбедност на водата за пиење. Стружани со денови можеа да користат водата само за техничка употреба. Во предходните анализи на Центарот за јавно здравје беше констатирано дека матноста на водата е зголемена вон границите на дозволеното на мерните места, средното општинско училиште Нико Нестор и детската градинка Сонце, па следуваше од Агенцијата за храна и ветеринарство препорака водата да се забрани за пиење. Земени се мостри на вода за пиење од градската водоводна мрежа во Охрид. Има матност и покачени вредности на дозволените граници во селото Велгушти кај автобуска станица Охрид. Препорака на Центарот за јавно здравје водата од овие две мерни места да не се користи за пиење и одржување на лична хигиена, хигиена на раце, се додека матноста не се стабилизира. Причина е поправка на дефект на водоводната линија. Примероци од водата за микробиолошки испитувања ќе бидат земени утре по стабилизирање на матноста, информираат од Центарот за јавно здравје. Земени се примероци вода за физичко-хемиска и микробиолошка анализа и од целата со собствени водоснабдителни објекти во општина Дебрца. Констатирана е зголемена матност и боја на водата за пиење во селата Велмеј, Гркополе, Долно Средоречје, Белчишта, Ново село и Ботун. Препораката на Центарот за јавно здравје водата во овие села да не се користи за пиење, одржување на лична хигиена и хигиена на раце, се додека матноста не се стабилизира. Водата за пиење микробиолошки дополнително ќе се испитува. Планинската спасителна служба синоќа извлекувала унгарци заглавени со возило на патот Охрид-Тешево. Спасителите често изминати во период имале интервенции на извлекување од снегот граѓани кои неа почитуваат забраната за користење на овој патен правец преку Галичица кој е инаку затворен во зима. Планинската спасителна служба апелира на совесност од граѓаните да ја почитуваат забраната, надлежните да ја одржуваат делницата до излетничкото место Корита, каде е дозволен сообраќајот или целосно да го забранат користењето на овој патен правец. Унгарски државјани заглавиле со возилото на превојот од регионалниот пат Охрид-Тешево. Овој патен правец, кој во зимски услови не се одржува, е делумно затворен за сообраќај. Но несовесни граѓани не ја почитуваат забраната, а дополнително се ставаат во опасност и со несоодветната опрема на возилата за зимски услови. Поради тоа, Планинската спасителна служба има полни раце работа со извлекување заглавени возила на овој патен правец низ Галичица. Вчерашното извлекување на унгарските државјани следело по повик за помош до оперативниот центар на службата, но често спасителите имале интервенции на извлекување заглавени возила на кои случајно налетувале извршувајќи ги своите редовни активности. Поради тоа од спасителната служба со апел до граѓаните строго да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи за користење на овој патен правец. Во делот од крстосницата на ватниот правец Охрид Свети Наум до излетничкото место Корита, каде единствено е дозволен сообраќајот, граѓаните да се прилагодат на условите на патот и доколку не поседуваат соодветна опрема за управување со возилата во услови на снег и мраз, воопшто да не го користат истиот, бидејќи најчесто и оваа делница не е соодветно третирана, поради што е целосно прекриена со мраз и не е безбедна за сообраќај. Воедно упатуваат апели до надлежните, редовно да ја одржуваат делницата до излетничкото место Корита или целосно да го забранат сообраќајот на овој патен правец кој очигледно представува сериозна закана за безбедноста на возачите и нивните сопатници. Додаваат дека спасителната служба користи значителен дел од своите ресурси и волонтерски труд за вакви интервенции предизвикани од несовесноста на поединци,
поради што бараат поголемо разбирање и почитување на она што го работат, со што ќе им се помогне да бидат подготвени за делување во сериозни планински несреќи кога нивните ресурси се од пресудно значење за спасување на човечки животи. Рибарскиот алманах предизвика силни емоции кај наследниците на старите охридски рибари од 1934-та до 1941-та година. Дигитализираните слики на дедовци и прадедовци израдуваа па и расплакаа многумина. Затоа како го доживеа алманахот, пред камерата на ТВМ зборуваат внуци на рибарите Стефан Алчев, Евтим Каневче и Ѓорѓи Филев Ѓорѓе. Воспуда, спомени и солзи радосници кај охриѓани предизвика изработениот рибарски алманах. Алманахот во дигитална форма со колекција од 150 рибари од охридскиот крај достапен на интернет ги разбуди спомените кај дедешните внуци и правнуци. Велат горди се што нивните дедовци, познати рибари од минатиот век, на еден начин добија заслужено признание. Се израдува баш кога видов мојот дедо Стефан Алчев, кој во минатото беше рибар. Често одеше на риби, на рибарене. Уствари, и јас одев. Како дете така ме земаше, во слободно време одев со него, рибаревме. Така го научив јас за наетот, али не сум страсен риболов. И во охридското семејство Каневчевци, каде долга е традицијата на рибарството, алманахот донесе голема радост. Задоволство е преголемо. А да би душе поголема задоволство, алманахот покажувајко му го на татко ми, кој е фактички прво колено, поточно стрикото негов е поставен на алманахот. Тоа беше за него едно чувство што не можам да го опишам. Ни солзи ги опишуваше буквално. Буквално, ама скоро 80% од градскиве, пошто гледам и струшки имат рибари. Во алманахот е и познатиот Ѓорѓи Филев Ѓорѓе, отпеан во песните по љубовта со Русе. Неговите внуци горди и срекни за ова ремек дело единствено од ваков вид во земјава, кој го изработија историскиот архив и професорот Зоран Тунтев како подарок за празникот Богојавление. Тоа дело прво сакам да го поздравам, бидејќи тоа е дел од културата на Охрид и Македонија, поврзани со езерото, рибарите се дел од таа интересна традиција. И секако тука има многу приказни од сите, би рекол, профили на општеството во тоа време, така да можам да речам гордо дека мојот предок, Ѓорѓи Филев Ѓорѓе, пошто е тој опеан во народната песна «Бог да бие Русе, твојта мајка Русе», што не те дава за Ѓорѓета од Филевци. Тој бил еден интересен лик, така бил боем и затоа е и опеан поради неговите љубовни интересни случувања. Риболовот е забранет, а ендемичните риби се на работно истребување. Денес рибарскиот алат на познатите семејства кои со децении се занимавале со овој занает стои за спомен и сведочи за едни убави времиња. Од Охрид кон светот, познати имиња од културата, литературата, политиката, учесници на меѓународната конференција Охридска школа за хуманизам од средновековната доба до денес, упатија апел за хуманизам. Како луѓе сите сме способни за хуманизам во кој било поле на действување, само доколку го вложиме најдоброто од себе во што и да работиме. Без разлика дали станува збор за филозофија, уметност, писма или науки, нема област на која дополнителниот допир со квалитетот, инспирацијата и љубовта не може да придонесат за оправдување на хуманизмот. Се вели во апелот кој на Богојавление водици го напиша и испратија од Охрид до светот учесниците на големата меѓународна конференција на Охридската школа на хуманизмот. На крајот се нагласува дека самото постоење на наградата за хуманизам е гордо достигнување на земјата што ја создаде Македонија. 30-годишното дејствување на Охридската академија на хуманизмот во современ контекст всушност го продолжува делото на Свети Климент Охридски, нагласи во своето обраќање председателот Стево Пендаровски. Во името на градот Охрид на конференцијата се обрати градоначалникот Константин Георгиевски и виртуелно му ја врачи наградата на годинешниот лауреат Абдулах Шарчевич. Академик Шарчевич во своето обраќање подвлече дека Македонија и Охрид како духовна светлина ќе го покажуваат патот на хуманизмот во филозофијата на хуманизмот во Европа и светот.
Во импресивната листа на учесници беше и Романо Проди, поранешен председател на Европската комисија, кој истакна дека Македонија и другите земји на Балканот треба да станат дел од Европската унија и тоа е нејзина цивилизацијска обврска. На предлог на Романо Проди ќе се објави зборник и видеоиздание од конференцијата, кој ќе биде промовирано во Фиренца, каде што тој е председател на институцијата Архив на Европската унија. На крајот на конференцијата, Жан Патрик Конрад од Империјал колеч од Лондон, воедно и председател на Европската академија на науките, уметностите и книжевностите, го прочита апелот на хуманизмот од Охрид кој го подпишаа сите учесници. За следната година е предвидено по официјална одлука на Советот на Општина Охрид да се инаугурира споменобележје кај Долнапорта со имињата на сите досегашни добитници на Светската награда за хуманизам. Споменобележјето е заедничко дело на Светлин Русев од Бугарија и Дарко Башевски од Македонија. Се бришат од употреба казнените негативни поени за возачите кои ќе направат со обраќаен прекршок. Парични казни и одземање на возилата следуваат за возачите кои ќе ги пречекорат дозволените брзини на патот и ако возат под дејство на алкохол. Стапија на сила измените во Законот за безбедност во сообраќајот. Повеќе не важи впишување на казнени негативни поени за возачите кои ќе направат со обраќаен прекршок. Возачите ќе плаќаат парична казна наместо досегашната можност казната да ја заменат со негативни поени за сообраќаен престап и загрозување на сообраќајната безбедност. На сила стапија измени во Законот за безбедност во сообраќајот. Возачите кои ќе ја пречекорат дозволената брзина на патот ќе се соочат покрај со плаќање на парични казни и со одземање на возилата. Сонја Шикаловска, сообраќаен инженер и автоинструктор, за овие измени има свое видување за ефектот кој треба да се постигне. Години како што се занимавам со ова професија, секој пат, значи, можноста да ги замениме она што е паричната казна со негативни поени, доста луѓето тој бенефит го користија. Сега можеќе се на некој начин ке се развие поголема свест кај народот и со само тоа шудирање по джебот, значи, ке не свести за да ја видиме по безбедност. Се разбир, значи, безбедноста е пред се за сите и безбедноста да види на повисоко ниво. Меѓутоа, сепак ќе видиме со тек на време как ќе покажи дали имат влијание или немат. Се случуваат различни сообраќајни престапи која загрозуваат безбедноста на сите учесници во сообраќајот, но меѓу најчестите е брзото возење во населените и во населените места, вели Шикаловска. Да може да на некој начин луѓето повеќе водат сметка во вакви ситуации. Во населба, например, пречекорување на брзина до 10 км од дозволено е 10 евра казна. Може таа е символична, меѓутоа на некој начин може психички ке действува кај возач, ќе рече аз утре тука платив казна и би требало да се прилагодуваат брзините според сигнализацијата. Сега со новите измени возачите за пречекорување на пропишаната брзина во населено место од 30 до 50 км ќе плаќаат казна во висина од 300 евра и ќе добијат забрана за управување со возило од 3 до 12 месеци. За управување на возило под дејство на алкохол пак, за возачите освен парична казна следува и одземање на возилото. Со 62 гласа за, без против и воздржани, Собранието денес го усвои Законот за попис на населението, домакинствата и становите во Република Северна Македонија 2021, поскратена постапка. Пописот треба да се одржи во април годинава после 19 години од последното пребројување. Денеска само се гласаше за законот, а расправата заврши на 15 јануари, кога немаше кворум за гласање. Пратениците на ВМРО-ДПМНЕ не беа во салата за гласањето. Од најголемата опозициона партија предходно најавија дека ќе собираат подписи од граѓаните за поништување на овој закон. Пописот е само статистичка операција која е повеќе за административни потреби и планирање и за нејзиното спроведување и за резултатите стојат СДСМ, ДУИ и останатите партии во владеачката коалиција. Стекнатите права на помалубројните народи се веќе стекнати и нив не смее никој да ги оспорува и назадува, без разлика на резултатите од статистичката операција, рече премиерот Зоран Заев. А владата бара поголема отчетност на органите за управување на централно и локално ниво и предпријатијата кои трошат државни пари.
Владата прави конкретни чекори кон што поголема транспарентност и отчетност на органите, управување на централно и локално ниво, за да граѓаните бидат што е можно повеќе информирани како се трошат финансиските средства од буџетот, но и за добивање на што е можно поквалитетни и поефективни услуги за граѓаните, велат од владината прес-служба. Владата усвои заклучок со кој на агенции, дирекции, фондови, бироа, совети, акционерски друштва или други правни лица во државна собственост им наложи да ја зголемат транспарентноста и отчетноста во нивното работење. Имено сите финансиски извештаи, тромесечни, полугодишни или годишни, кои се доставуваат на разгледување во владина постапка, нема да бидат разгледани доколку листата од 22 обврзувачки информации и документи, согласно Законот за слободен пристап до информации од јавен карактер, не бидат објавени на веб страните на предлагачите, согласно Стратегијата за транспарентност на владата. Сите министерства, освен за одбрана и внатрешни работи, сите државни институции, јавни предпријатија и акционерски друштва во собственост на државата, до средина на февруари треба на своите веб страници да ги објават документите и информациите кои се предвидени во членот 10 од Законот за слободен пристап до информации од јавен карактер. Владата истото им го препорача и на општините, доколку сакаат да користат финансиска поддршка за реализација на проекти со средства од централниот буџет и од меѓународни донатори. Следуваат вестите од светот. Новиот председател на САД, Џо Бајден, потпиша извршна уредба со која почна процесот на враќање на Соединетите Американски држави во Парискиот климатски договор, со што е укинат еден од клучните потези на неговиот предходник Доналд Трамп. Веднаш по влегувањето во Белата куќа, новиот американски председател ги потпиша декретите со кои се поништува забраната на Трамп за влез во Америка на граѓани од земји со мнозинско муслиманско население, се стопира изградбата на ѕидот долж границата со Мексико и донесе указ за задолжително носење на заштитни маски. Бајден исто така ги врати САД во Светската здравствена организација. Новиот американски председател синоќа стапи на функција како 46-ти председател на САД и воедно стана највозрасниот председател во историјата на Америка. Инаугурацијската церемонија се одвиваше под силни безбедносни мерки со 25.000 војници. Првиот разговор на новиот председател на САД Џо Бајден со некој странски лидер ќе биде со канадскиот премиер Джастин Трудо. Научниците од Универзитетот во Оксфорд се подготвуваат што поскоро да произведат нови верзии на вакцина кои ќе можат да се борат со уште по-заразни видови коронавирус. Тимот кој стои зад вакцината од Оксфорд и AstraZeneca спроведува студии за адаптирање на технологијата за производство на нови верзии на вакцината. Портпаролот на Универзитетот рече дека Оксфорд внимателно ги следи влијанието на откриените нови видови коронавирус во Велика Британија, Јужна Африка и Бразил врз имунитетот обезбеден од нивната вакцина и ги проценува процесите потребни за адаптација на вакцините што е можно побрзо во борбата против мутациите на COVID-19. Тројца припадници на Националната гарда загинаа синоќа кога нивен хеликоптер на тренинг лет падна во поле во западниот дел на Американската сојузна држава Њујорк. Авионот Црн Јастреб за медицинска евакуација се урна во 18 часот и 30 минути по локално време во Медон, јужно од Рочестер, соопштија официјалните лица. Се испитуваат околностите на несреќата, а во истрагата ќе учествува и Федералната управа за авиација. Хеликоптерот полетал од воен објект во близина на меѓународниот аеродром Рочестер. Гувернерот на Њујорк Ендрю Куомо изјави дека за занимањата на државните згради ќе бидат спуштени на половина копја денес во чест на паднатите војници. Шерифот од Монро округот на пресконференција со став дека сведоците кои се јавиле во службите за итна помош пријавиле дека слушнале нешто како на изменичен звук на мотора, дека хеликоптерот летал многу ниско. Шерифот рече дека во несреќата нема преживеани. Католички свештеник кој беше извлечен од урнатини на зграда собственост на црквата уништена во вчерашната експлозија во Мадрид им подлегнал на повредите, објави Ројтерс. До сега беше потврдена смрт на 3 лица, а сега бројот на загинатите се зголеми на 4. 10 лица се повредени. Според властите во Мадрид, сите докази сугерираат дека експлозијата на Толедо улицата што води кон центарот на градот била предизвикана од истекување на газ.
Бугарското МНР синоќа објави дека една од жртвите е бугарин, тој загинал во експлозија на зграда во центарот на Мадрид, случајно поминувајќи покрај неја и загинал на тротоарот пред зградата. Ова го објавија шпанските медиуми. Министерството за надворешни работи синоќа потврди дека 47 годишен бугарил го загубил животот во експлозијата во Мадрид. Тука е крајот на првото издание на Дневникот на ТВМ. Ви благодарам за вниманието. Пријатна вечер.